Господин Змијанец, добар ден. Добар ден. Колку се заштитени правата на децата во Македонија? Јасно не можам да, што можам генерално да го кажам, дека Република Македонија многу лесно и многу брзо ратификува конвенции и закони, но има генерален проблем во нивно спроведување, особено во функционалност во најдобар интерес на заштита на правата на децата. Кај нас, од законодавна гледна точка, сме консолидирани во правна рамка, но не сме консолидирани во структурна рамка во однос на не само на почитување и спроведување, туку и во однос на информирање на јавноста, кои се права ги имаат децата, вклучително запознавање и на пошироката јавност, за да можат самите деца да ги препознаат кога нивните права се прекашуваат, за да можат да знаат кому да се обратат, кај кого да се поплачат и од кого да очекуваат разрешување на прашање и проблем или прекршено право. Оно што морам да забележам дека ја има довербата граѓаните во првата детска амбасада во Светот Меѓеши, но ние забележуваме една генерална нефункционалност од страна на институциите кога треба да постапат по исти тие ратификувани конвенции и спроведување на законите. Значи, еден генерален проблем имаме да мора да извршиме дополнителен политички притисок со наши престапки, со наши дојави, со наши пресконференции, за да ги мобилизираме да видат во функција на заштита на правата на децата во Република Македонија. А често пати се шпекулира со бројот на децата кои поради различни причини не се во образовниот процес на земјата. Дали имате податоци колкав е тој број и зошто тие деца не ја следат наставата? Па како со многу други ситуации, така да и со вклученоста, односно исклученоста на децата од воспитно образовниот процес, кој за среќа е задолжителен и основно и средно образование, но за несреќа немаме статистика, ниту пак од Заводот за статистика, ниту од Ресорното министерство за образование и наука, колку всушност деца се надвор од училишните клупи. Неколку министри во минатото имаат дадено изјави дека 5% од популацијата основношколска, дека не се вклучени во задолжителниот основен образовен процес и моравме ние да пронајдеме некоја бројка од вкупната бројка на вклучени деца, дека тоа се движи од 18 до 18.500 деца кои не го започнуваат основниот образовниот процес, а меѓу нив има и 200.000 граѓани кои не успеале да го завршат основното образование. Тоа се неформални бројки од страна на дадени од страна на двајца министри, но не, како што реков, не ни беше тешко да ја пресметаме бројката. Меѓу тие 18.500 деца имаме 2.000 деца кои се катадневно по крстосниците, питачат и нивниот труд се злоупотребува. А има исто така неформална бројка дека од 2 до 3.000 деца се без извод од матична книга на родините, односно деца фантоми на кои не можеш да им го најдеш трагот. Едноставно можат да исчезнат од мапата на Република Македонија, да бидат киднапирани, грабнати, силувани, продадени нивните тела и органи, а при тоа да нема никаков трак од нивното исчезнување од Република Македонија. Значи, ова ми е поентата дека ако имаме. Зошто тие деца не следат нас? Затоа што се фантоми, затоа што не може никој. Не, тоа се две категории. Едни се деца на улица или улични деца, и едни деца кои се деца фантоми кои воопшто не се со евидентирани без математичка книга на родените. И не може да се запишува. Во овие деца тие воопшто не можат ни едно право да остварат, затоа што тоа е една би рекол структурно наследство или дискриминација број 1, тие не постојат, во не можат да остварат ниту едно елементарно право, а овие кои се евидентирани, кои се евидентирани, или се на улица, или нивните родители ги злоупотребуваат, или поради економски причини не може да остварат воспитно-образовен процес. Оно што морам да го нагласам, ако држава сериозно сака да го реши проблемот со прекинување на злоупотреба на детскиот труд или искористување на детскиот труд од страна на родителите, па и нивните помагатели, има дури организирани мрежи, макроа, кои криминалци кои ги користат децата за остварување на профит преку питачење и други форми на злоупотреба на детскиот труд, мора државата да направи би рекол реформи во воспитно образовниот процес во градинката. Имено за ова ранлива категорија на деца, родители кои немаат никаква елементарна екзистенција, тие децата многу често ги гледат како извор на приходи од 500 до 1000 денари дневно за да можат да екзистираат. Значи, без еден од тие родители нивна доедукација и вработување во некаква
во некаква институција за да може да остварува приход, не можеме да очекуваме дека кругот на неписменост, злоупотреба на детскиот труд и необразованост ќе го решиме. Значи мора да се почне со бенефициски пакети на деца уште од третата година да може да се вклучат во воспитно образовниот процес. Дали воопшто нешто е направено од ова што е, даваме конкретни мерки да се вклучат децата во раниот детски развој уште од третата година во градинка за да стекнат основни животни вештини, за децата да стекнат хигиенски навики, да има таму топол оброк, да може да ги воспитуваат и да ги образуваат. И сметаме дека едно дете вклучено порано во градинка ќе исклучиме порано на време во од улица и дека на тој начин првиот чекор кон задолжително основно образование ќе го направиме уште од првите пет, нели се најважни на свет, уште детето кога е мал. Но тука имаме и други моменти. Имаме го долга листа на чекање. Значи, приоритет имаат родителите кои се вработени, а претежно овие деца кои питачат и кои се злоупотребуваат нивниот труд се сиромашни, не можат да платат, не се образовани нивните родители, не ги знаат придобивките од образованието и државата ги маргинализира до крај. И тогаш имаме дополнително неглижа врз оваа категорија на деца, затоа што тие немаат животни навики, немаат облека, обувки, не можат да се интегрираат на време во градинка, дури има отпор и од другите родители такви деца да се инклузираат во градинка. 1490 денари за нив е многу голема сума да може да плаќа за да се вклучат во градинка и сметаме дека е многу коректно од Министерството за труд и социјална политика да одвои еден бенефициран, би рекол, пакет за оваа ранлива категорија на деца, да нивните родители им ги покријат трошоците за да може да ги вклучат на време во градинка. Дали воопшто нешто досега институциите имат преземено нешто? Па еве сега се обидуваат колку што разбрав да изградат стамбени објекти, каде што оваа категорија на деца на улица или улични деца да ги отргнат од улици, да ги сместат во еден, се надевам нема да биде гетоизиран објект и да има возможност кров над главата. Но пак ќе кажам, една од мерките за решавање на овој проблем трансгенерацијски со злоупотреба на децата и нивниот труд не е само кров над главата, туку образованието. Образованието е клуч за решавање на неписменост, злоупотреба на детскиот труд и необразованост. Ако на време се вклучат децата во образование, има големи шанси тие да бидат рол модел на следни генерации како може во едно општество, едно ранливо семејство или деца кои едноставно живеат од собирање на секундарни суровини и продажба на разни производи, од питачење, да ги интегрираш во образованието, да станат академски граѓани и да се даде еден многу добар пример дека со образование, со вложување на државата во оваа ранлива категорија на деца има можност да се излезе од овој волшебен круг на неписменост, сиромаштија и злоупотреба на труд. Често пати зборуваме за семејното насилство, но ретко сум слушал дека и медиумите и организациите ова појава ја стават во контекст на тоа дека најголеми жртви на тој вид насилство се децата, без разлика дали се директно објект на семејно насилство или се како учесници или неми наблюдувачи на тоа насилство. Јас биа малку дополнил вашето прашање, дека кога стана збор за семејно насилство, многу често се става фокусот на жената дека е жртва на семејно насилство од страна на мажот, односно таткото. И во проценти тоа е така. И за среќа жените со храбрени го пријават семејно насилство, иако во последно време има мажи кои се храбрени да пријават семејно насилство од страна на нивните поранешни партнерки или сопруги. Но едните и другите треба да сватат дека било какво семејно насилство, најголеми жртви се пред се децата. Независно дали е сторено од таткото или мајката, од сопругот, сопругата, и покрај децата страда целото семејство. Дали од прилика има бројки, колкав е бројот на овие деца кои што потекнуваат од такви семејства и дали институциите имаат идеја што треба да институциите, работат со овие Центри за социјална работа, за жал или за среќа, имаат многу јаки ингеренции. И судиите многу често ги земат предвид мислењето на центрите за социјална работа без при тоа да поведат дополнително внимание за емотивноста на детето и неговата поврзаност со двата родители.
И многу често, како што нагласив, доколку двата родители не се договорат, едниот родител го добива полната старателност, а другиот има право на видување. Сакаме оваа пракса да ја смениме и сакаме да дадеме нагласот на квалитетно и одговорно родителство и поразвод, и сакаме да дадеме нагласок на тоа дека детето како субјект има полно право да учествува во правото на мислење колку и со кој родител сака и колку време да посвети. Значи, во можноста на квалитетно родителствување и поразвод има голема можност да двата родители остварат квалитетно родителство и на тој начин да му помогнат на детето да ја преброди таа травма која ја доживува преку распадот на заедницата, да свати дека со развојувањето на двата поранешни партнери не се развојува двата родители и тие се во функција на неговиот правилен раст и развој и понатаму. Во последниот период имавме појави во медиумите кога политичарите почнаа да изразуваат голема грижа за децата, се сликаат со нив, се со цел на користење на нивниот пиар. Како ги коментирате овие појави? Пошто се работи очигледно за злоупотреба на... Ако вообичаено беше праксата да се злоупотребуваат децата за време на председателски, локални и парламентарни избори, независно од која политичка партија, и да им видат децата фолклор, а не содржина во нивните политички платформи, инако ние ги охрабруваме сите политички партии да се залагаат во нивните платформи за добробит на децата, но не да бидат фолклори, не да бидат злоупотребени, манипулирани, ниту во кампањите, ниту да им бидат вклучени во нивните спотови. Сега забележуваме дека ги користат и во други разни форми. Нашиот фокус кон критика во последниве бадникови поворки не беше фокусот кон религијскиот обред, кон родителите, него беше кон политичарите, затоа што тие дадоа директна логистичка подршка и преку училиштата и беа присутни на настанот каде што на дечињата им дарува подароци, бадникови, и сметам дека тоа е баш политичка злоупотреба за себе промоција и пиар и додворување на градските татковци, користејќи ги ресурсите на училиштата кон црквата. Децата да си продефилира низ улиците и да си ја пеа песната и да беше тој еден класичен верски обред, ние секако немаше да реагираме. Но кога го забележавме душегрижништвото на градските татковци околу начинот на користење на овој верски празник за себе промоција, моравме да одреагираме. Многу жалам што просветниот инспектор не најде за цел да се задлабочи малце повеќе во наоѓање на една поврзаност меѓу општините, училиштето и искористување на ова граѓанска иницијатива која е благородна од страна на родителите. Млади родители објавуваат слики на што толку родени бебиња и искрено како граѓанин се обидувам да ги разберам возбудата, среќата и прашањето е дали тоа бебе би сакал да биде објавено од неговиот родител на Фейсбук само што роден. Ве разбирам. Кој му дава право на родител да го објави? Пошто тој не е во ситуација да даде или да не даде согласност. Тоа станува на совест и одговорност на родителите. Не можам ништо повеќе да ви кажам. Господин Змена, благодарам за разговор. И јас вам.